Почитувани сограѓани, благочестиви христијани, браќа и сестри. После седумнеделниот Велигденски пост, еве се наоѓаме во предвечерието на најголемиот христијански празник, или како што ние во црквата го нарекуваме празникот над празниците, Велигден. По тој повод се обраќам до сите православни христијани од нашиот град и околината со цел да го објавиме Христовото воскресение, денот на сеопштата радост во христијанството. Христос воскресна, со смртта смртта ја победи и на тој начин на сите нас, православните христијани, ни додели живот вечен. Од тој аспект, а јас како претставник на Македонската православна црква, се обраќам до сите вас со желби воскреснатиот Спасител да се всели во душите и семејствата на сите нас православните христијани, донесувајќи радост, благосостојба, подобар живот и успех и напредок на сите полиња во нашиот живот. По тој повод ви се обраќам и со зборовите пропратени од велигденскиот поздрав: Христос воскресе, навистина воскресе, на помош и за многу години.